Дел од кадарот на Средното стручно општинско училиште „Коле Неделковски“ ги потенцираше придобивките и значењето на енергетската ефикасност и искористувањето на обновливите извори на енергија. Училишната зграда на „Коле Неделковски“ наскоро ќе добие термофасада. Градежните работи кои се во завршна фаза се реализираат веќе извесен период. Според директорот на училиштето, важно е младите уште од рана возраст да бидат добро информирани за бенефитите од енергетската ефикасност. Нашето училиште работи на едукација на ученици за понатамошна енергетска ефикасност на објекти. Значи, спомнавте фасада, тоа е само еден дел кој што во моментот се изработува во училиштето, тоа секако ќе придонесе за енергетска ефикасност, заштеда на топлина. Тоа е само еден сегмент, понатаму замислено е веќе и се работи на апликации за енергетска ефикасност во рамките на осветлувањето. Трибината која денеска се одржа во салата на општина Велес е во рамки на проектот Енерџинет. Носител на проектот од македонска страна е токму локалната самоуправа. Истиот се реализира и во Прилеп и во три грчки општини. Оваа недела е посветена токму на значењето на енергетската ефикасност. Во рамките на неделата на енергетска ефикасност на Европската Унија, го организираме вториот настан, односно трибина со која сакаме да ја подигнеме свеста кај локалните функционери за полезностите од енергетската ефикасност и исто така кај младите луѓе од општина Велес да научат нешто повеќе за енергетската ефикасност и за мерките кои ги спроведуваме во областа на енергетската ефикасност во јавните згради во општина Велес. Проектот Енерџинет предвидува поставување на термофасади на сите објекти на детската градинка, а работите се веќе отпочнати на еден од објектите. Надлежните очекуваат дека во иднина успешно ќе се влијае на подобрување на енергетската ефикасност на сите јавни објекти во градот.